Почна реставрацијата и конзервацијата на безистенот во Битола. Овај споменик на култура е под надлежност на Националната установа Завод и музеј во Битола. При реставрацијата и конзервацијата на фасадата и кровот, градежните работници се соочиле со проблем. Сега имаме доста голем проблем со, како што гледате таму, значи има голем број на кабли изведени по фасадата. Јас не верувам дека тие се со дозвола. Кабли, значи, имаме од струја, од телефони, од мобилни, од кабелски оператори, кои што исто се привлекуваат и преку покривот. Исто така имаме надворешни единици од клима уреди. Имаме неколку реклами и некои преградувања, доградувања кои што ги направиле самите собственици. Сега ние работевме во делот кој што не беше чисто, значи изведувачите. Вчера ваши имавме заеднички состанок. Имавме, значи, од надзорната екипа и од изведувачите, ни се кажа дека се невозможени во извесен дел на работот. Сега ние ќе направиме пропратно писмо до сите собственици, сите корисници на тој простор што имат, значи да се осранат тие кабли, значи не е дозволено на споменик на културата да се поставуваат недозволени кабли, мислам, не по никој пропис не се дозволува. Значи имаме електрични кабли надворш по фасадата кои што се водат. Сето тоа, значи, мора да се отсрани за да можеме да продолжиме со работа. Ние ќе се обратиме до собствениците и да ги отсранат во некој разумен рок за да можеме да продолжиме со работа. Што доколку од страна на некои собственици на дуќаните се најде на одредени обструкции. Има одредени законски обврски. Значи ние имаме законски обврски со изведувачите, значи потпишан е договор. Тие за секој ден кој што ќе го прават застој, значи то се урачинува и некој мора да ја сноси таа штета. Ако ние се обраќаме на собствениците да ги тргнат тие работи, не би сакал да биде се тоа на нивен товар. Мислам, ќе се обратиме писмено до сите, ги имаме адресите што се по имотни листови. Исто имаме и од до некој корисници, значи таму има, вчера баш приметивме еден банкомат то, на Охридска социјетет генерал, има една реклама, така мора да се отстрани. Значи, ако се сака да се направи конзервација и реставрација, мора да ни се дозволи да ни се прави. Не се барат средства, државата вложува и сега не би било згодно да имаме и обструкција од самите собственици кои барат да се направи конзервација или дека горе кровот тече. Значи, и горе и на кровот исто има. Значи, кабли кои што се водат, запнати, атмосферски, канализацијски. По донесувањето на законот за денационализација, многу дуќани во безистенот им се вратени на приватните собственици или нивните наследници. Тоа државата одлучи дека треба да се прави денационализација и се врати. И се добивме таму смешни ситуации на некои агли, чошеви и тие сами беа принудени повторно без дозвола да отварат врати, да отварат прозорци, па некој сака две врати, па некој сака една врата. Значи, мора да постои некој ред. Значи, тоа не се решава дали било централизирано или не централизирано, децентрализирано. Значи, мора некои законски обврски мора да се поштоват. Значи, не може електричен кабел, ке видите, вие со шилни закачен надворешно по фасадата, како што на кој му одговара. Државата вложува пари, се за со цел за споменикот, ништо не се бара од собствениците, што е редкост во светот. Разбирате да поправате вие туѓи имот и не се бара, ете сето тоа за градот, за сите нас, и тоа мора да се дозволи да се работи. Значи. Ако се одвива според планираното, реставрацијата и конзервацијата на безистено треба да заврши до крајот на 2017 година. Во тек е реставрација и конзервација на Јени Џамија и гимназијата Јосип Роститов во Битола, а се заврши со реставрација и конзервација на музичкото училиште.